Членот 23 од Берлинскиот договор е еден од двата основни документи кои го определуваат државно-правниот концепт на Македонија од овој период. Вториот е Уставот на македонските востаници од 1878 година. Овој член, или членот 23 од Берлинскиот договор, мошне добро ја открива не само играта на големите сили околу Македонија, туку и компромисите што се правени за неа меѓу големите сили и Турција. Клучниот член предвидува Македонија како турска провинција да добие свој статут, поточно устав, што значи да добие посебен државно-правен статус како оној на Крит во рамките на Турската империја. Според тоа, Македонија требала да добие свој гувернер и главен командант, кому би му била доверена командата на војската. Применувајќи ги принципите на територијалната поделба на Крит, Турција била задолжена територијата на Македонија да ја подели на санџаци или околи, чиј број би бил дополнително